Нашите адвокати кажуваат, а и правниците од град Скопје, дека имаме, се повторуваат случаи во едно семејство, каде што татко, мајка, син се повеќе кратно каснати од едно семејство. Тоа никому не му е сомнително на суд. Значи, имаме чудни ситуации. Неколку пати ние како лајка сме барале да ни приложат фотографии кога луѓето пријавувале кучиња. На фотографијата, например, не се гледа никаква потврда. А на документот медицински што не го приложила, се гледа дека примил тетанус, примил бестило, нема оштета на кожа. Значи, се е сомнително во овој процес и во моментов, освен нашите адвокати кои што не бранат на суд, никој не се бави со проблемот.